Почитувани, ова е реакција на пресот на господинот Андреј Петров. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ сака директно да го обвини Социјалдемократскиот сојуз за неуспехот на уставните измени. ВМРО-ДПМНЕ се сомнева дека постои договор помеѓу Нова демократија и Социјалдемократскиот сојуз уставните измени да пропаднат. Имено, по наши информации, господинот Бранко Црвенковски побарал од господинот Имер Селмани да отвори етнички прашања кои нема да бидат прифатливи за ВМРО-ДПМНЕ. Ова е со цел да пропаднат уставните измени за Судскиот совет, но и за ревизија на приватизацијата за која СДСМ не очекуваше дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ја прифати. Ви благодарам. Прашање може? Може. Да, меѓутоа истите прашања ги отвори и ДУИ. Исто кај Нова демократија. Ова е реакција на пресконференцијата на Социјалдемократскиот сојуз. Ставовите на ДУИ се разгледуваат, ќе видиме што ќе се случи. Благодарам.